Различни обичаи, различни култури, заедничка иднина. Луѓе, дружења, авантури, откривање на недопрени места во нашата земја, нагости и муабет кај другиот. Ова е накратко описот на двете нови образовни емисии «Клучот е по Чергиче» и «Следи го змеот», кои овој период се емитуваат на јавниот сервис. Ние бевме на нивното снимање кое се одвиваше летово на повеќе места ни земјава. Еве први Милена ќе ја прашам како домаќинка. Како беше денешниот ден? Гостопримство и вкусни јадења. Муабет за душа. Клучот е по Чергиче нова образовна емисија која покажува дека разликите многу лесно можат да не обединат. Мислам дека учесниците и самите семејства добро се вклопија во целиот процес. Имаше момент на изненадување, голем момент на реалност, иако знаја дека ќе имаат учесник од друга култура, ги нема сите информации во врска со самиот учесник. Во многу моменти мислам дека и самите дојдоа до одговори кои што си ги поставија сами на себе во врска со својот идентитет, својото јас, начинот на кој што сакаат да представат својата култура. Богатството на овој проект е токму во разноликоста која што се виде, во јазиците што се слуша. Јек, дуј, три, шта, да, шта е пипа? Браво, кој? Еве, гледај, значи седиш тава и замисли публика и ги прашуваш, кој? Идејата на овој проект мислам дека феноменална и дека треба повеќе вакви активности да се прават за да видат нашите граѓани дека нема да нема дискриминација помеѓу етничките националности, дека сите си живееме исто, треба да бидеме благодарни што сме во прекрасна држава, прекрасна земја. Морам да кажам дека во ова шоу многу имавме соработка од учесниците и нивните семејства, што не само што ме зачуди, туку и ме охрабри да правам и други вакви проекти. Интересно е да се каже дека имавме дури борба со родителите да седнеме и со нив да јадеме, што ги правиле своите оброци и ручеци за учесниците, туку не тера и ние да седиме со нив. Морам да ја спомнам тука Мики Таири, која инсистираше, па моравме на еден ручек да останеме со нејзе. Следи го змеот на извонреден начин ги представува необичните места во земјава, кои ги оживуваат легендите од минатото, преплетувајќи ги различните приказни и препознавајќи заедничка нишка во секоја од различните култури, при тоа спојувајќи ги. Тие имаа интересни искуства, па еве дел од нив. Моментите што ги имавме заедно сите како група беа доста забавни, особено тогаш на покрај базенот, кога не снима. Кога бевме сите собрани, кажувавме некои страшни приказни, тогаш дојде Джева и тогаш моравме да се поздравиме со нејзна, но сепак тоа беше така доста интересен момент, емоционален. Тогаш баш се гледаш и ние сме всушност се ближени си, кога се познаваме си. Као беше фаќи го на! Имам чувство дека нешто не е во ред, дека не треба да сме тука. Така да мислам дека треба треперам, значи... да продолжиме и да внимавам. И гледам, не ги гледам работите баш такви какви што се, туку гледам и некоја друга страна. Позади мислам како некоја... како со повеќе енергија ги гледам сите работи околу мене и внимавам каде одам, што правам. И буквално пазам на секој чекор. Не знам, некоја енергија чувствувам околу мене. Така. Така се чувствувам, како нешто да живее на секаде. Може ми кажеш утија? Смушна нешто, зашто си вака? Страф ти ја твакви работи? Липа? Марко, може ми кажеш? Здраво, јас сум Леутри Махмуди. Живеам во Струга. Сакам многу авантури. Авантурата со змејот ми беше интересна. Сакам да истражувам и тоа што не го знам да го пронајдам. Он ќе смо онкам чефто правој джејата реја, а јока че на да ни арсуја е мада, пса онкам апликуар пркат шоу. Дуата шо чроем, те нјофто ни е растари, а јоште да ни арсуја тетер, пса унијам соткото. Двете емисии се медиумски содржини кои во македонскиот етер треба да ја пополнат празнината кога станува збор за содржини кои прикажуваат културна разновидност, ги прикажуваат сите позитивни страни на заедничкото живење на различните етникуми. Емисиите се поддржани од UNDP во рамките на заедничката програма на Обединетите нации, подобрување на меѓуетничкиот диалог и соработката меѓу заедниците.